Откриена причината за труењето на шесмината ученици и две возрасни лица минатата недела во Делчево. Микробиолошките анализи на земените мостри од храна и брисеви од објектот на сендвичарата Кинг, каде се продава гиро, ги потврдија сомневањата на лекарите дека се работи за стафилококно труење. Испитаниот примерок на храна, како и брисевите, не одговараат на микробиолошката исправност на храната поради присуство на ентеропатогени бактерии од родот на стафилококус коагулаза позитивен, кои што лачат ентеротоксини кои предизвикуваат гастроинтестинални заболувања кај луѓето, и присуство на ентеропатогени бактерии од родот ентеробактериаце, кои што претставуваат знак за загадување од фекално потекло. Присуството на овие бактерии се должи на несоодветна хигиена во објектот и на вработениот персонал, односно храната се чува во неадекватни и неисправни услови. Затруените ученици поради тешката клиничка слика беа хоспитализирани во Штипската клиничка болница, меѓутоа подоцна беа пуштени на домашно лекување. Сендвичарата е времено затворена од Државен санитарен и здравствен инспекторат.